Денес започнува Великиот пост, најсветиот и најдлабокиот период во православната вера. Ова не е само воздржување од храна, туку патување кон очистување на душата. Во наредните седум недели се подготвуваме за славното Христово воскресение, Великден. Постот не учи на смирение, простување и љубов. Не повикува да ги отурнеме гордоста, гневот и лошите мисли и да се вратиме кон Бога со искрено срце. Како што Исус Христос постеше 40 дена во пустината, така и ние се трудиме да се зајакнеме духовно, преку молитва, исповед и добри дела. Великиот пост е време кога тишината зборува погласно од зборовите, кога срцето се смирува, а душата се подготвува за светлината на Воскресението. Нека ни е благословен почетокот на постот. Нека ни донесе покаяние, мир и спасение. Славете Го Господа, зашто е добар. Алилуја. Зашто е вечна милоста.